Годишна програма за работа на Државниот завод за ревизија за 2025 година. Државниот завод за ревизија продолжува со својата посветеност кон отчетност и транспарентност. На 26 декември 2024 година, Државниот завод за ревизија ја достави годишната програма за работа за 2025 година до Собранието на Република Северна Македонија. Планирани ревизии за 2025 година. Државниот завод за ревизија ќе спроведе најмалку 78 ревизии, и тоа: најмалку 61 ревизија на регуларност, најмалку 13 ревизии на успешност, најмалку четири ревизии на усогласеност. Од вкупно планираните 78 ревизии, 5% се задолжителни годишни ревизии според закон. 42% се засновани на барања од засегнати страни. 53% се предложени од ревизорските сектори. Во рамки на подготвувањето на годишната програма за работа на Државниот завод за ревизија за 2025 година достави известување за доставување на барања, предлози за вршење на ревизии до 1215 засегнати страни. Заклучно со денот на изготвување на годишната програма за работа на Државниот завод за ревизија за 2025 година, пристигнати се вкупно 122 барања, од институции и правни лица се 59%. Од граѓански организации, граѓани и анонимно се 37%, единици на локалната самоуправа се 2% и медиуми се 2%. Од пристигнатите барања, во рамки на подготвувањето на годишната програма за работа за 2025 година, прифатени се 44 барања за ревизија, кои се однесуваат на 33 ревизии, што претставуваат 42% од вкупно планираните 78 ревизии. Очекувани резултати од работењето. Поддршка на Собранието на Република Северна Македонија во исполнувањето на неговите надлежности преку идентификација и презентација на неправилностите, случаите на противзаконско работење и можни случаи на корупција и злоупотреба на јавните средства. Давање придонес во остварувањето на поставените цели на Националната развојна стратегија како сеопфатен документ за економскиот, социјалниот, еколошкиот и културниот развој на нашата држава во следните 20 години. Давање на јасни и ефективни препораки на државните и другите институции од јавниот сектор во унапредување на управувањето со јавните средства. Давање на придонес во остварувањето на целите на одржлив развој на Организацијата на Обединети нации, Агендата 2030. Давање насоки за начинот на планирање на капиталните инвестиции, обезбедувањето на потребните средства и следење на нивната реализација на централно и локално ниво. Следење на сервисирањето на јавниот долг и давање придонес во начинот на управување со јавните финансии. Државниот завод за ревизија како врховна ревизорска институција обезбедува целосна примена на принципите на ИНТО САИПИ 12, вредност и придобивки од врховни ревизорски институции, правење разлика во животот на граѓаните, притоа остварувајќи ги утврдените цели, и тоа: зајакнување на отчетноста, транспарентноста и интегритетот на државните органи и субјекти од јавниот сектор, демонстрирање континуирана релевантност за граѓаните, Собранието и другите засегнати страни. Претставува организација за пример. За повеќе информации посетете ја нашата официјална страна Државен завод за ревизија и нашите социјални медиуми.